Нашата Македонија веќе наполни 25 години старост. 25 години како живееме во независна, слободна, демократска, суверена држава. 25 години како се постојано работиме и се трудиме да ја на наше незино перманентно напредување, адаптирајќи ја правната рамка кон ново настанатите потреби и околности. И се во дослуг со Уставот. Сето тоа пратено од идејата за почитување на уставноста како стожерен принцип. Почитување. Во презретно за окружување на четврти на век старост од невисокиот ни правен акт, одаваме скромна почит кон неговото постоење. Како факултет кој учи генерациите за вредноста на правото и неговото слово, чесни е да ја акцентираме 25 годишнината од Уставот. Да подсетиме за неговата круцијалност во конституирањето на нашата нација. Да се навратиме за целта на неговата присутност, родилката кон неговото првично креирање. Особена радост чувствувам за најавување на агендата која следи. Започнуваме со промоција на уште еден создаден непроценлив присер во македонската правно-политичка ризница. Делото создавање на Независна Република Македонија внатрешни состојби на дворишна политика од авторите доцент доктор Дејан Маролов и магистер Оливер Митев. По запознавање со ова одломка творештво, продолжуваме со излагањата на еминентните професори со немерлива величина во мудроста. Професор доктор Владо Поповски и професор доктор Светло Мечкари, кои ќе најавуваат зачеток на дискусија. Присуството и речта на овие универзитетски професори, уште еднаш како и многу пати досега, ќе не задлабочат во срцевината на правото. Најпрво неколку зборови за авторите на делото. Доцент доктор Дејан Маролов е роден на 29 октомври 1983 година во Штип, Република Македонија. Во 2008 година магистрира на меѓународните студии при Европскиот универзитет во Ница. Во 2011 година се стекнува со титулата доктор на науки по одбраната на својата докторска дисертација на European Center for Peace and Development на Универзитетот за мир на Обединетите нации. Во моментов е дел од наставничкиот кадар на правниот факултет при Универзитет Гоце Делчев во Штип, а младиот дух и нескрдливата амбициозност му даваат огромен полет при апсолвирање на приграњата во матичната област и нивно несевично пренесување кон нивните правници и политиколози. Магистер Оливер Митев е роден на 6. јули 1978 година во Јесеница, Република Словенија. Во 2005 година дипломира на катедрата за историја при Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје. Во 2015 година магистрира на насоката примената политика и дипломатија при Универзитетот Гоце Делчев во Штип, истакнувајќи се како исполнителен и амбициозен студент. Во моментот ја извршува функцијата раководител на Агенција за вработување на Република Македонија, Центар за вработување во Пробиште. За вредноста на овој труд и за големината на неговите автори, ќе говори нашиот почитуван професор доктор Страшко Стојановски. Му давам зборот. Почитувани професори, почитувани колеги, асистенти, студенти, драги гости, навистина ми представува огромна чест и задоволство да бидам промотор на едно издание кое што можам да кажам дека е уникатно на четврт век одбележување од независноста на Република Македонија. Идејата за создавање на ова дело потекнува од континуираната соработка која на правниот факултет при Универзитетот Гоце Делчев во Штип се создава помеѓу наставниот кадар на оваа институција и нејзините студенти. Во случајот, преку интердисциплинарността на профилите на доцент доктор Дејан Маролов, кој својот академски опус го гради во сферата на политичките науки, и магистер Оливер Митев, како дипломиран историчар и магистер на насоката применета политика и дипломатија, се прави еден успешен проект за ретроспективно и аналитичко представување на процесите поврзани со осамостојувањето на Република Македонија. Визијата која се конструира на правниот факултет во Штип се вклопува во значењето на академската средина да се даде поширок обществен придонес надвор од тесните рамки на наставните курикулуми. Оттука, континуитетот на академската надоградба значи поширока комуникација со обштественото окружување и конкретен придонес за развој на секупната обштествена мисла во случајов во сферата на историјата, правото, но и политичките дисциплини. Да се одбележи четврт век од државотворността, која покрај историскиот континуитет се надоградува со меѓународно правната гаранција за собствената сувереност,
значи многу повеќе од едноставно маркирање на историската дистанца. Во годината на одбележување на повеќе јубилеи поврзани со независноста на Република Македонија, од донесувањето на Декларацијата за независност и самостојност преку референдумското изјаснување, па се до формално правното конституирање на државноста во лицето на Уставот како највисок правен акт, можеме низ релативната дистанца да поставиме поинаква перцепција од онаа која во тој период ја градат современиците како директни учесници на овие процеси. Токму ваквата алтернативна перспектива е понудена од авторите на ова дело. Се разбира, конкретните фактографски маркери се основата на аналитичкото восприемање на политичката реалност. Во ова дело авторите отвораат повеќе прашања и дилеми поврзани со процесот на самостојувањето на Република Македонија. Така, нужно се тргнува од структурното реформирање на бившата Југословенска Федерација, креирано од интензивните промени кои се создаваат под влијание на либерализмот и националистичките струјења од 1970-те. Ова резултира со уставни промени и суштинска децентрализација на Федерацијата, при што со Уставот од 1974 година носители на собствениот суверенитет стануваат федерални единици. Токму овој факт, во формално правна смисла, ќе биде клучен за успешно самостојување на Република Македонија. Сепак, процесот е под влијание на различни фактори, од геополитичките глобални поместувања до регионалните и локални конфликти и почетокот на силната дезинтеграција на СФРЖ и Југославија. Понатаму во оваа книга се разработени одредени прашања поврзани со полемиките околу референдумското изјаснување, статусот и заканата од присуството на Југословенската народна армија, надворешно-политичките релации и прашањата поврзани со меѓународното признавање, блокадата од Република Грција и почетокот на спорот за името. Но и дилемите поврзани со приемот на Република Македонија во Организацијата на Обединетите нации. Значењето на еден ваков труд е дотолку поголемо што се однесува на маркирањето на историскиот континуитет на македонската национална свест. Иако, како протонационална идеја, македонскиот национален идентитет е втемелен уште од 19. век, паралелно со идеите за формирање на останатите балкански нации и држави, можноста за создавање на своја државност, маркер и на само еден дел од оригинал, макар и на само еден дел од оригиналната територија, македонците ја добијат дури кон крајот на Втората светска војна. Континуитетот на националната свест сепак историски е подкрепен со действувањето на македонското револуционерно движење и протоинституционалните капацитети кои ги имала македонската револуционерна организација уште од периодот на доцно-османското владење. Судриот со пропагандите на младите балкански нации и држави исто така ќе помогне за генерирање и зацврстување на идејата за македонска посебност. Но вистинската кулминација на остварувањето на историскиот сон ќе се случи со прогласувањето на независноста на Република Македонија, со што таа станува рамноправен меѓународен чинител со можност да се интегрира во сите релевантни меѓународни организации и институции. Сепак, политичката и геостратешката позиционираност на Република Македонија паралелно со регионалната криза од 90-те години на 20-тиот век ќе влијае истата да биде дел од комплексните меѓународни односи. Во овој дел е издвоена политиката на Соединените Американски држави кон Република Македонија како дел од нејзиниот поширок регионален пристап, но и политиката која ја гради Европската заедница како колективно тело, но и парцијално нејзините поважни земји членки. Се разбира во градењето на дипломатските релации вклучен е судирот со Република Грција и спорот за името, кој во континуитет последниот четврт век ја оневозможува понатамошната евроатланска интеграција и перспектива на Република Македонија, а статус кво ситуацијата значи само поголема можност за внатрешна дестабилизација, која, како што видовме последните две декади, може да има економски, меѓуетнички или политички престап. Им посакувам среќа на авторите. Се надевам дека ова дело ќе доживее многу реизданија и се надевам дека оваа пракса на соработка на наставниот, соработничкиот кадар со студентите кои што магистрираат и дипломираат на правниот факултет ќе продолжи во иднина. Ви благодарам.